Сања доколку се слушаме, интересно е кој ќе биде новиот шеф на дипломатијата и наку со оглед на времето што ја очекува новата влада на Ципрс. Добро вечер од Атина. На позицијата шеф на грчката дипломатија се чини дека нема да има некакви промени. Никос Кодзиас ќе остане, според информациите на Канал 5, секако ќе остане во Министерството за надворешни работи. Официјално новиот владин состав се очекува да биде соопштен во текот на вечерта, додека пак најавено е утре од Сабајле министрите да дадат и свечена заклетва. Во односно на што ја очекува Грција и новата грчка влада, тоа е спроведување на меморандумот кој произлезе од подпишаниот договор за трет заем меѓу Атина и кредиторите. Секако овој трет меморандум содржи мерки, а најпрво акцентот ќе биде ставен на даноците, односно први веројатно удар ќе биде земјоделците, каде што ќе има зголемување на данокот. Во однос на министерските позиции се очекува да нема големи промени во однос на претходната влада. Панос Каменос веројатно ќе остане министер за одбрана, односно Панос Каменос е коалиција партнер на Ципрас. Со повеќе информации нели околу новиот владин состав, веројатно во текот на утрешниот ден. Сега доколку ме слушаш и во духот на што е актуелно кај нас се преговара за новиот изборен законник, има барање од владеачката партија за бонус од 17 пратеници за победникот. Во Грција веќе во изборниот закон тоа стои. Ципрас добива бонус од 50 пратеници. Колку овој бонус и коалицијата со Каменос, со десничарите на Каменос, ќе му донесе овој пат стабилно мнозинство за да може да ги истурка сите проекти што се поврзани со економската криза во земјата? Тој бонус од 50 пратеници овде во Грција многу често и пресуден за формирање влада. Меѓутоа, сите грчки партии во изминатиот период преговара и се договара да биде ухинат бонусот од 50 пратеници. Во однос на стабилноста на владината коалиција, 155 пратеници имаат заедно Ципрас и Каменос. Постојат тука спекулации дека може би нема да издржи владата да го истара 4 годишниот мандат. Меѓутоа, бурнус од Сириза, кој што е член на политичкиот секретар Ариат, рече дека тоа Сириза им должи, им вети на граѓаните дека нема да има повторно избори и ќе се потруди оваа влада да биде стабилна и да го издржи и да го истара 4 годишниот мандат.